Веќе три пати најавив зашто ќе разговараме во ова второ интервју. Мислам дека нема потреба од дополнително дообјаснување, бидејќи се чувствувам како јас да сум бил таму на таа панел дискусија каде што модератор бил Барак Обама и морам да ви признам, мислам, настрана делот со објаснувањето за панел дискусијата, темата која што е разговарана и самиот самит за демократија кој што се одржа во Копенхаген е доволно повод сам за себе за да разговараме заедно со моите денешни гости. Ама добро, сепак и тоа што нашата Селва Мустафи беше дел од панелот каде модератор беше Барак Обама, по шести пат да потенцирам, е повод сам по себе. Добро дојдовте, Селва Мустафи и Денис Селмани во Студио 10 од Движењето Аваја. Добро, добро најдовме. Како си? Може на ти да преминам, не е проблем? Секако, секако. Како си, Селва? Одлично. Ете, се одморивме малку сега, конечно, споделивме импресии, па и тука да споделим. Денис, ти како си? Одлично. Се уште си ги средуваме мислите од се тоа на што го видовме, од се тоа на што разговаравме на самиот самит, но и после самитот. Така да, сега сме тука, се враќаме во реалноста да продолжиме со она што го работиме. Денис, ке ми извиниш, но во насловот на емисијата и Селва стои, ниту ти, ниту јас сме битни во ова интервју. Ајде да почнеме, бидејќи веќе неколку пати им најавив на гледачите. Селва, кажи ми, прво, чувството модератор да ти биде, да си бугостинка на панел дискусија, модератор да ти биде поранешен председател на Соединетите Американски држави, во случајов и Барак Обама, со оглед на тоа дека и доста популарен беше во текот на неговиот мандат, за разлика од други председатели, имаше многу големи ангажмани кои не беа само од аспект на Соединетите Американски држави, туку и во рамки на глобално ниво. Па да, мислам самиот... Самата понуда, односно селектирана, кога бев да бидам една од трите панелисти, беше чувство на возбуда, на неверување. И припремата и подготовката беше интересен процес. Меѓутоа, кога го запознавме непосредно пред самата дискусија и позади сцена, веќе сфативме дека тоа е реалноста и дека ќе имаме можност да разговараме со него, да разговараме пред цела публика, каде што имаше најразлични лидери, да кажам, од цела Европа, представници на, односно пратеници во Европскиот парламент, представници на различни организации и здруженија. И беше еден, да кажам, момент кој јас лично цел живот ќе го паметам и момент каде што јас имав можност да дадам осврт на тоа како кои се предизвиците на ромската заедница и како ромската заедница е еден од клучните придонеси за подобрување на демократијата. Да, јас фактички започнав со ова затоа што на тој начин сакав и да малку да навлезам во она што ќе ни биде тема и на емисијата. Денис, може ли да објасниме за гледачите што е самит за демократија? Мислам, самиот назив си кажува по себе, но зошто е самитот за демократија кој што се одржа во Копенхаген? Така, значи, генерално, самитот за демократија во Копенхаген е организиран од Фондацијата Алијанса за демократија, каде што, кој што го предводи поранешниот генерален секретар на НАТО, господин Расмусен, кој што доаѓа од Копенхаген, од Данска. И целта е да се соочат, да се поразговара околу предизвиците кои што се случуваат со демократијата во општеството, генерално после руската инвазија во Украина, беше прилично момент каде што Европа се здружи повеќе во однос на одбрана на демократските вредности кои што ги гајат сите овие европски држави, но и светски би рекол, бидејќи имаше представници од опозицијата во Венецуела, представници од Африка, значи буквално се разговараше за како демократските вредности да обстојат во светот наспроти авторитарните принципи кои што ги гледаме секојдневно од Африка, од Азија се до Европа. Да, тоа претпоставувам дека било и поприлично вака и настрана од директното учество кое што еве и Селва и ти си го имала, за кое што пак ќе кажам, јас сум повозбуден веројатно и од тебе. Затоа, со оглед на тоа дека овие инсерти што сега гледачите ги гледаат на екранот, се токму и сечоци од твоите обраќања за време на панелот, притика 14 на минути, може да се најдат на YouTube, мислам дека Аваја ги има објавено.
И сум ги преслушал два пати вчера, најсреќен бев со овациите кои што ги добиваше после секој одговор, честитки за тоа. Но настрана ова директно учество, веројатно овие теми кои што се отвораат на самитот за демократија се клучни за општеството и за она што и сите движења, невладини организации, граѓански здруженија и така натаму би правеле и каков правец би требало да имаме, особено во една ситуација во која што живееме сега во светот со сецета оваа економска криза, постпандемиското живеење, но и војната на Русија во Украина. Знам дека зборуваше и за тоа и за состојбата на ромите во Украина. Па мислам, да, дефинитивно, тој аспект не може да го испуштам, затоа што е важен. Ромите се насекаде во Европа, сега има нели држави и региони каде што живееме за ниво подобро, има каде што се живее на вистина во лоши услови, меѓутоа во сите држави не сме еднакво вклучени во демократијата и демократските процеси, а моментот со Украина беше многу битен да се спомене затоа што и таму ромите со години, да кажам со децении се невклучени, се дискриминирани, отфрлени и сега тие се на првиот фронт кога станува збор за да се одбрани државата и нема тука отпор. Ромите самите сакаат да си ја одбранат Украина затоа што сепак тоа е нивниот дом. Меѓутоа клучно беше да се каже да не се заборават после самата војна затоа што најчесто тоа е случај. Да, веројатно во тој дел предизвиците се огромни. Дали Денис беше Украина, може би, главната нишка што ги поврзуваше сите овие теми? Да, споменати и Азија, и Африка, и Европа, но сигурно се провлекуваше постојано. Па се провлекуваше бидејќи беше последен момент кој што се случи. Меѓутоа се разговараше и за останатите региони од светот. Меѓутоа, секако, главен фокус беше Украина. На самиот самит се обрати и Зеленски, каде што упати јасни пораки кон лидерите од целиот свет, дека на Украина и на Украина е само прв случај во моментот, бидејќи Русија се залага и за останатиот дел од Европа, каде што гледа можности да се вмеша и во внатрешната политика на земјите преку неразлични алатки, односно се разговараше токму за сите оние предизвици, како што се дезинформациите, лажните вести, фабрикуваните вести, меѓутоа исто така економската сила која што ја имаат во моментот, односно ресурсите со кои што располагаат, како ги користат за нивни цели. Од друга страна, исто така се разговараше и за влијанието на големите технолошки, на големите компании, начинот на кој што они помагаат во справување со кризите со кои што се соочуваме во светот. Така да, имаше одлични излагања од страна на председателот на Google, имаше представници од Facebook, Европа, каде што понудија, односно, начини како може да се справиме со лажните вести, меѓу другото. Меѓутоа, исто така и како да направиме, да изградиме некаква си заедништво во однос на спротивставување на сите оние авторитарни лидери кои што на некој начин од споделувањето на голем дел на учесниците, дека они соработуваат во голема мерка, па се даде као иницијатива за поголема соработка помеѓу сите оние продемократски движења, продемократски организации кои што негуваат такви вредности. Селва, веќе мислам дека на гледачите им станува јасно од колкаво големо значење е нашето присуство на самитот за демократија во Копенхаген, но ајде сакам малку во тој дел да посочиме од колкаво значење е присуството впрочем, на самитот за демократија, токму за ромската заедница и за Аваја во случајот, бидејќи 20-та доаѓате од движењето Аваја, малку околу тоа повеќе. Па најпрвин да кажам дека, значи, јас бев втората генерација, Денис беше првата генерација и да, памтам, со нашето... Од да. Фотографиите, од средбите со так. Барак Обама. Затоа сме небитни сега, Денис. Сега Селва тука ни е главна звезда.
Не, настрана тоа, мислам, нашето учество во програмата за Обама лидер Европа да. Беше навистина важно затоа што јас и Денис, двајцата го начнавме прашање, ромското прашање, предизвици на ромската заедница и самите лидери, односно нашите колеги во програмата имаа можност да слушнат. Секако кога бев селектирана да бидам дел од панел дискусијата, тоа беше многу, ете да кажам, значајно за самиот самит. Затоа што скоро никогаш не се спомнува ромската заедница. Некои други не ни знаеа што значи рома комјунити или ромска заедница. Па беше интересно да слушнат. Па и останатите, да кажам, маргинализирани групи или групи кои што работат на различни сфери во демократијата и во нивните општества, се чувствува со нашите представувања, се чувствува презентирани. Дел од тоа што го кажавме. Така да, важно беше, клучно беше сето, сите три излагања, не само моето. И мислам дека конечно некои лидери што се важни од Европската Унија и од Европа ќе размислат што значи колкав капацитет се ромската заедница и колкав потенцијал и ќе сватат дека треба и крајно време да биде Европа поотворена за ромите. Што друго разговара соговорниците на панелот, каде што беше ти? Па, првата соговорничка Федерика од Италија, која што е заменик градоначалник во еден од градовите во Италија, разговараше за како од активизмот прејде во политиката и кои се предизвиците на локално ниво за демократијата. Колегата Тудор од Романија разговараше за технологијата, за дигиталниот простор и како се справуваат на национално ниво. А јас имав можност да дадам перспектива и од национално ниво тука кај нас и на транснационално ниво, затоа што не е само Аваја ромско движење, имаме 7 ромски движења во 7 различни држави и битно беше да се даде и таа транснационална перспектива. Денис, искуствата твои од минатата година, ми се чини? Така. Да, од минатата година и се она што за тебе направи промени во изминатава година после ова искуство. Така, па јас кога бев номиниран од висок представник на NDI од Вашингтон да бидам дел од програмата на фондацијата Обама, првично беше шок, како... Шкарано, меѓутоа, од друга страна, па беше и одлична можност за да ја запознам пошироката јавност со ромската политика, односно со сето она што се случува во нашата заедница. И кога веќе бев информиран дека сум дел од програмата, имав за цел две нешта да ги вметнам, а тоа беше да го вметнам ромското прашање во фондацијата на повисоко ниво, односно да слушнат многу повеќе за тоа што правиме ние за демократијата како ромска заедница во Европа и во светот. А второто ми беше да наметнам сесија за антициганизам, бидејќи имавме можност да слушнеме за расизмот врз афроамериканците во светот и во Европа, за останатите заедници, меѓутоа немаше ништо посебно за ромската заедница. Тоа сакав, извини што ќе те прекинам, ќе се навратиме на останатите искуства. Во делот на кампањата, активноста, антициганизам, мене лично дури и терминолошки вака ме збуни малку изборот. Може ли да го објасниме зошто е баш антициганизам избрано? Така. Значи, постоја сериозни академски дискусии околу тоа. Верувам, затоа и прашувам, бидејќи и јас лично дури... Го се сретнав вчера прв пат со поимот и си велам ова нешто, не знам да не е некоја грешка и затоа прашувам. Так, не, значи, се води по принципот дека циган во перцепцијата на останатите може да биде секој еден кој што е поразличен, односно кој што не представува нешто, нешто што е поразлично за белиот свет, би рекол. Значи, секој кој што добро. Има малку потемна кожа или живе на некој поразличен, на малку нешто поразличен начин, дали е во хипи стајл нешто, меѓутоа има некои си сегменти кои што се поистоветува со културата, Значи, антициганизмот може да биде насочен кон припадник на македонската заедница и кон албанската заедница само за тоа што изгледа поинако од останатите.
ќе ви се придружам во кампањата. Така да, ако имате кампања, ако прифаќате, ќе ви се придружам, така, што ме така. Така да, тоа е терминот и... Еве, ние различните, слободно ќе се придружиме. Така. Тоа е генерално зашто е терминот, бидејќи исто така се води и кон антисемитизмот. Антисемитизмот самиот по себе збор е проблематичен за еврејската заедница. Исто и циганизмот под наводници, ако се гледа од само без анти, ќе биде проблематичен. Меѓутоа, овдека е борбата кон еднаквост, кон равноправност на сите оние кои што се прецепирани. Практично, Селва, на овој начин се зема зборот, она што во одреден период во изминатата декада и успешно беше направено во однос на многу маргинализирани групи, се зема зборот и се преработува. Самата заедница си го зема зборот назад и си го преработува во позитивна конотација. Така, така, баш така, и како што кажа Денис, иако имам слушнато и во самата програма и од други лидери, да кажам, или од наши соработници кои работат на тоа поле, дека понекогаш е подобро да се користи антирома, некогаш антициганизмот, меѓутоа Денис што го кажа, тоа има поента и затоа ете тоа треба да се користи и останува во перцепцијата на луѓето. Да, ебе, привлекува внимание и јас затоа добро е што ме поттикна, се мислев дали да прашам, ама добро е што ме поттикна. Извините, прекинав во делот на искуството, застанавме кај активноста за антициганизмот, така, и промените кои што настанаа кај тебе со ова искуство. Така, па пред се самата програма понуди можности за надоградба лична, пред се, која што понатака пробувам да ја споделам и со колегите, затоа... И третиот момент беше да номинирам, да оставам простор да се покажам на супер, на подобро ниво, за да можам да оставам белек и после мене некој од колегите да дојде. И самата можност која се појави да номинирам, првично знаев кого да номинирам, тоа беше Селва, и мене ми беше баш мило да видам на самата сцена да разговара со Барак Обама. Јас бев во публика, и како што кажа и ти, овациите навистина беа големи, посебно во излагањето на Селва. Значи ти си еден дел од тие овации, што се слушаат гласови таму, така, што слушам, така, ти си еден од нив. Така. Селва, кажи ми, зошто демократијата е важна за ромската заедница, за секое општество е важна. Абсолютно. Но се наоѓаме ние пред предизвици во денешно време, каде што демократијата самата како систем на уредување е ставена пред исклучителни предизвици кои навистина се тешки, кои човек дури да се запраша во однос на незината одржливост, по се она што ни се јавуваат духови од минатото и така натаму, одедна што ни се појавуваат. Но зошто во случајот за ромската заедница е важно, бидејќи знаеме дека во ред, еве кај нас добро, ние сме и единствена држава која што има локална самоуправа, која што е од ромите за ромите, ми се чини единствена, не, сме се уште или не? Има во Словачка многу ромски мислам дека ќе бидеме... Меѓутоа, може најголемата е тука. Да, може би најголемата. Но предизвиците кај ромската заедница во светски рамки се навистина многу големи. Так. Во однос на демократијата. Зошто е тоа важно да се зборува постојано? Долго време зборуваме за слобода, за вклученост, за, не знам, сите да имаат еднакви права, за еднаквост. Тогаш зошто да не биде истото за ромите? Така? Демократијата сама по себе, како што кажав и на говорот, значи владење на народот, односно вклучување на народот, одлука на народот. Меѓутоа, кога станува збор за ромската заедница, тука има една голема бариера која се става од страна на општествата. Иако ромите имаат желба, имаат волја да учествуваат и знаат дека можат да променат многу работи. Меѓутоа, етничкиот расизам, дискриминацијата, таа отфрленост, таа игнорација, да кажам, која постои, ромите сами, да кажам, заедницата се повлекува и мисли дека не може да допринесе во некој случај. Меѓутоа, како што кажав, со нашата работа, со поголемата присутност во заедницата, градење на моќ во заедницата, зборување на луѓето, мотивирање на луѓето да ни се придружат, дека заедно можеме да направиме, тоа ги мотивира и ги помести од точка А до точка Б. Меѓутоа, тоа не е доволно. Сето тоа што го зборувавме таму и тоа што го зборуваме и тука е лекција за нашите општества. Каква е таа демократија ако не се практикува? Имаше еден интересен термин кога бевме во Копенхаген, зборуваа за илиберална демократија. Каква е таа илиберална демократија?
која ќе размислиме, некако нема логика самиот термин, меѓутоа во пракса има логика. Да. Демократија е и тука, меѓутоа колку е тоа либерална. Да, тоа е можеби директно поврзано и со хибридните режими кои што се појавија последниве десетина години. Да, ми се допаѓа терминот, не сум го слушнал до сега, ќе си го истражам подоцна. Кои се најголемите пречки за поголемо, еве конкретно сега зборуваме и кај нас, за поголемо учество на ромите во демократските и политичките процеси, со оглед на тоа дека ние сме свесни дека статистика да кај нас покажува дека ромите, например, да речеме во собранието, се најчесто или само со еден пратеник, или евентуално двајца, ако, иако чисто се имало двајца, ама генерално само со еден. И во однос на владата, освен оној министер без ресор задолжен за спроведување на националната стратегија за унапредување на правата на ромите во Македонија, многу ретко се случува да се добијат други функции на ниво на држава. Па така, значи ќе пробам да се навратам малку на претходното прашање, пошто е навистина поврзано. Така. Затоа што демократијата пред се не значи само гласање. Меѓутоа и кога значи само гласање, ромската заедница е најлесно манипулирана поради социоекономската положба, што тоа навистина не вистински ја представува сликата. Од друга страна, на твоето прашање, да се на последното прашање кое би се надоврзал, сметам дека најголемите пречки за сето тоа е моменталниот изборен модел, кој што има 6 изборни единици и не дозволува ромските гласови да се соединат. Тоа е еден од предизвиците. Во однос на представеността на ромската заедница на национално ниво, како што кажа ти, во моментов имаме еден пратеник, сме имали и двајца пратеници. Министерот за кој што зборуваш рече како функција не постои. Во моментов, не постои повеќе? Да, не постои. Сега имаме... Не можам да ги следам во влада. Кој... Да, сега има советник во кабинетот на премиерот и советничка во кабинетот на председателот. Тие се двете така, по високи функции, да, кои што можеме да кажеме дека ги има ромската заедница. Но помалку тоа што беше предходно. Но помалку тоа што беше предходно, можеме да кажеме. Од друга страна, кога зборам за моделот, зашто е битен? Затоа што принципот до сега беше дека ромските партии се перцепирани како многу мал фактор од страна на коалиционите партнери. И нивната представеност и во собранието не е самостојна, односно е како коалицијата ќе каже, а не како ние индивидуално можеме да бидеме слободни и самостојни да го кажеме на вистина она што го мислиме. Така да, она што ние како Аваја го прокламираме и се залагаме е, значи, ромскиот глас на вистина да вреди. Ромскиот глас да биде даден врз основа на програма, односно да се разбере што нудат секој еден од политичките субјекти и врз основа на тој информиран избор, односно да донесат навистина информиран избор при своето гласање. Тоа го правевме во изминатите 3 години на сите избори кои што беа во моментов каде што навистина успеавме ако ништо друго барем да ја охрабриме заедницата самостојно да гласа, да не потпаѓа под тие манипулативни игри кои што доаѓаат од страна на дел од политичките партии, каде што не секогаш они го наситуат, меѓутоа користат представници, односно како што го нарекувавме тоа во Копенхаген, постои тој токенизам каде што се избира еден од заедницата кој што навидум ја представува, меѓутоа не ја представува заедницата, они го представува својот интерес. Селба, ми поттикне едно прашање кое што досега вака не сум го разговарал, кога и да сме разговарале за тема за ромите поврзана. Постои што за мене е малку небулозно како тврдење во рамки на демократски процеси и на општествено уредување. Постои една реченица која постојано се кажува, тоа дека ромите немаат своја држава, па ги има на секаде и слично, а што во суштина за мене е многу погрешно како говор на употреба, затоа што
Тоа би значило дека многу заедници во многу држави немаат своја држава, ако ги гледате од тој аспект. Но чинам дека секоја држава каде што живеат, и тоа ми се наметна поради Украина, она што го кажа, е држава на луѓето кои што живеат во неја. Така. Така е. И ова тврдење мене ми е поприлично малце погрешно. Ти кажувам сега дека вака ми дојде како идеја чисто да го искоментираме. Дали може би грешам во ова што го зборувам или? Мислам, не. Генерално кажано и ние тоа го користиме, дека немаме своја матична држава. Ние потекнуваме од Индија, немаме своја матична држава. Меѓутоа, целиот свет е наш, затоа што буквално не има секаде. И тоа не е погрешно, ете можда во твоја перцепција не е. Не, затоа прашувам, бидејќи ме интересира, сега ми дојде на памет од Украина моментот, бидејќи така на крајот на криштата, да, нема матична држава, ама државата каде што човекот живи. Така е. Тоа така си е негова држава. Така е, дефинитивно. И јас сум, ние сме од тука, и јас тоа го кажав, ние доаѓаме од Македонија, и тоа е тоа. Тоа е нашата држава, тука сме родени, тука живееме, тука растеме, тука се образуваме и работиме. Меѓутоа, да, немаме своја матична држава, ама сепак, секаде сме, допринесуваме и гласаме и учествуваме колку што можеме и колку што нели ни е дадено како шанс. Системот колку што дозволува. Така, така. Дали може би дел од идните проекти и идеи кои што ги има Ваја е токму ова? Значи, баш насочување конкретно на измена на тој систем за можностите да бидат еднакви за сите? Бидејќи вие, борејќи се за една изборна единица, вие не се борите само за тебе, вие се борите за целото абсолютно, обштество. Абсолютно, абсолютно. Мислам... Ништо не реков. Затоа, затоа Аваја како движење кое што работевме 3 години и нешто, сега е во фаза на транзиција, односно преминува полека во политичка партија. И може и Денис да се надоврзе на тој да објасни повеќе. Меѓутоа, самата заедница го препозна тоа кај нас, ја препозна работата, резултатите и вклученоста на заедницата директно и полека одиме кон транзиција, а со тоа и напори кон изменување на изборниот модел. Добро, Денис, повели на доврзи се нова. Така, значи, би се надовал за... Да, ова е информација која што јавно, мислам, не е споделена. Така, сега баш почнува вака, да... Да, значи, ние имавме, направивме интерна анкета со сите оние кои што ја поддржуваат Аваја, каде што преку 75% од лицата сметаа дека потребно е Аваја да преиде во политичка партија. Меѓутоа, насрана од тоа, индивидуалните разговори кои што тимот за мобилизација на заедницата од каде што се ова доаѓа, од ко води, фидбекот е дека во моментов нема доволна политичка зрелост кај останатите политички фактори помеѓу ромската заедница. Потребна е нова сила, млади, едуцирани роми кои што навистина само ќе ја преслика, ќе го пресликаат она што движењето го правеше и ќе се изборат за да дојдат во на ниво да одлучуваат за пред се за ромската заедница, но и за самата држава. Како што кажа и ти, сите наши залагања, тоа го потенциравме и на средбата неформално која што имавме со поранешниот председател Барак Обама, дека сето оно што ние го правиме за ромите индиректно или пак директно оди во насока на поддршка на демократските процеси и државите од каде што доаѓаме. Затоа што ние кога се залагаме за една изборна единица, ние соработуваме, правиме коалиции и со останатите истомисленици кои што ја делат идејата дека за подемократско општество ни треба една изборна единица. Меѓутоа, не само за една изборна единица, за сите останати теми за кои што сметаме дека водат кон демократија, тие не се специфично насочени само кон ромската заедница. Тие се широки теми кои што ќе придонесат меѓу другото и ромите да бидат навистина представени. Во однос на политичката партија, да, Аваја преминува, во моментов се прават подготовки околу транзицијата, каде што чекуваме до крајот на годината Аваја да преде, каде што одредени представници од нашето движење кои што имаат афинитет да се вклучат во политичкиот живот, ќе предат во политика, остатокот ќе продолжи да си работи таму каде што работи до сега. Добро, веќе сме на крајот на интервјуто. Има ли нешто што не ве прашав, а сакате да споделите? Денис, тебе ќе ти дадам прво простор, па после на Селба. Така, јас би сакал само да споделам дека на прашањето, да, ние сме ни целиот свет, меѓутоа ние придонесуваме и работиме во нашата држава, и ако сме имале сите можности, барем
помладите роми имале можности да работат и во други области, на други теми, неповрзани со роми. Меѓутоа сме одлучиле да се вратиме во нашата држава, да придонесуваме пред се за ромската заедница, а потоа и за самата држава. Значи, ние кога сме надвор од државата, прво сме македонци, потоа сме перцепирани како роми, каде што ние мораме да кажеме, бидејќи по пасош и по се, ние доаѓаме од Македонија. Меѓутоа сме роми. Така да, мојата порака до сите што не гледате, дека треба да се даде можност и да се отвори, би рекол, умот, дека ние сите сме заедно во сето ова, значи ние заедно работиме, заедно ги надминуваме сите кризи со кои што се сочуваме, и економски, и постпандемиски, и енергетски кризи, значи како што влијаат кризите за ромите, така влијаат и за останатите. Меѓутоа, кога доаѓа кај ромите, е повидливо за тоа што историски гледано социоекономската ситуација е многу потешка за разлика од останатите, каде што ниската вработеност е многу е повидлива кај ромската заедница, кај останатите. Така да, мојата порака е дека треба да бидеме заедно сплотени и дека треба да се даде да се избориме заедно да бидеме сите на едно исто ниво. Благодарам, Денис. Целва? Да, јас нескромно ќе кажам овој пат дека... Дозволено ти е. Дека сметам дека ваквиот момент, целиот настан во Копенхаген самитот, како и панел дискусијата со Барак Обама, е навистина важна не само за ромите, туку и за нашата држава, што многу медиуми го игнорираат тоа. Меѓутоа, благодарам на вас што не поканивте. Со задоволство. Ти кажам дека бев повозбуден за гостувањето, отколку вие, веројатно. Така е. И затоа не сакам да се прави, мислам, не е ни целта да се прави фама само околу тој настан и панел дискусијата. Тоа е една почетна точка, меѓутоа ние продолжуваме понатаму. Следно тоа што правиме со организацијата од каде што доаѓам јас, Романо Авазије, што почнуваме теренски посети во сите заедници во Македонија со почеток од утре. Почнуваме и ќе разговараме за тоа што значеше дискусијата, како продолжуваме и што треба следно да правиме. Добро, ви благодарам многу. Тоа значи дека мене ми отворате работа понатаму да следам што правите и како правите. Апсолутно. Добро, тоа е. Ке ве чекам со подсетници каде што како. Денис, благодарам многу за издвоеното време. Селва, благодарам и понатамошни успеси ви посакувам и поскоро да ве видам во студио повторно. Благодарим. Ви благодарим на поканата. Откако ќе станете политичка партија, тогаш поинаку ќе мора да разговараме, бидејќи со закон ќе сме обврзани поинаку, но до тогаш слободно. Благодарим на поканата и на можноста, Огнен, да се обратиме до целата медиумска јавност и да споделиме се тоа на што го поминавме заедно со Селва. Благодарам.